Почитувана екселенцио, почитувани домаќини, гости. Ми беше особена чест да бидам дел од овој проект и да го дадам мојот мал допринос и да го пренесам искуството кое го имав стекнато во изборните процеси како дел од изборната администрација. Многу тешко е да се даде оценка некоја релевантна во моментов за избирачки, за изборниот процес, но едно е точно, дека овие избори не беа фер и демократски. За да дојдеме до оценка на фер и демократски избори, сите овие случувања не треба да се случат. Посебно, тука е гледам одговорноста во политичките партии, кои и го склучија овај договор, кои се договорија за изборот на методологијата во избирачкиот список, ги избраа делегатите во изборните комисии, ке кажам од Државната изборна комисија, и не случајно споменувам делегати, бидејќи тие постапуваа исклучиво по насоките кои ги добиваа од изборните штабови. Со оглед дека изборната методологија и на самиот почеток и пред изборите на една дебата во Цивил, укажав дека може да дојде да првпат се случи гласачи да ги немаат на избирачкиот список, за жал тоа се случи. И тоа е потешка повреда на избирачкото право од било која друга. Политичките партии со техничката влада за првпат за спроведување на изборите создадоа услови одредени, имаше мирен изборен ден, но после изборниот ден се случи да има пробивање на сите можни рокови околу објавување на резултатите, околу одлучување во приговорите и во колку таа пракса која се воведе за неколку приговори продолжи во иднина, ние во идните изборни процеси во роковите кои се согласно изборниот законник ке немаме објавување на конечни резултати. Од тие причини, јас морам да укажам дека првичните извештаи кои доаѓаат од релевантните тела, ке го видиме извештајот на ОПСЕ и ОДИХР, ке ги евидентира сите, за жал, овие повреди на изборниот процес, така да овие избори ке добијат одредена оценка дека биле компетитивни, кредибилни, но никако нема да ја добијат оценката дека биле слободни, фер и демократски избори. Значи, ние последна оценка имавме многу одамна, која беше приближно со стандардите за избори утврдени со европските стандарди, но ни престои многу поголема работа за да дојдеме до одредена оценка дека граѓаните слободно го ја изразиле својата волја, но тука клучот е повторно доаѓаме во државата и во независните институции. Се случи тоа што се случи, треба да се размисли промена на изборниот модел, бидејќи ние како држава за еден член од Уставот, видни правници не можат да се усогласат неколку недели, како би се усогласиле за оценката за овие избори. Од тие причини, јас ќе се заблагодарам на Цивил што бев во мал дел од овој проект. Исто така се надевам дека ќе продолжи соработката со Сојузна Република Германија, бидејќи секако факт е дека на Македонија ќе треба во ова поле уште многу помош. Благодарам.